Членките на Организацијата на Обединетите нации за образование, наука и култура УНЕСКО го одбележуваат Меѓународниот ден на мајчиниот јазик 21 февруари, со цел да се промовира јазичната култура и разновидност, како и повеќе јазичност. Генералното собрание на УНЕСКО го прокламираше во 1999 година Денот на мајчиниот јазик, како сеќавање на студентите кои на 21 февруари 1952 година се убиени во Дака, денешен Бангладеш, бидејќи протестирале поради тоа што нивниот мајчин јазик не е прогласен за официјален. Овој ден е повод да размислуваме и за состојбата во која се наоѓа нашиот мајчин јазик, македонскиот, велат лекторите. Во медиумите може да се забележи сиромашен јазичен израз со поголеми отстапувања од нормата. Ова особено се однесува на емисиите од забавен карактер, што директно се пренесуваат. Понатаму во издаваштвото се среќаваат изданија без лектори. Во образованието има и наставен кадар што не го владее добро стандардниот македонски јазик. Денес на социјалните мрежи лесно може да се воочи колку не се познава правописот на македонскиот јазик, како и карактеристиките што го издвојуваат од другите словенски и балкански јазици. Според мене, загрижувачка е рамнодушноста на родените зборувачи на македонскиот јазик кон ваквата состојба. Државата е таа која што треба да создаде институционална рамка која ќе овозможи водење на систематска и организирана грижа за јазикот. Сепак, главната грижа за јазикот треба да биде од неговите зборувачи, затоа што јазикот живее преку зборувачите. Затоа, потребно е да се зголемува свеста за значењето на мајчиниот јазик за зачувување на идентитетот. Тоа ќе се постигне со долгорочно подигање на општото ниво на писменост и јазична култура, во кое треба сите заедно да учествуваме, додава Ајтовска. Според проценките, речиси секојдневно во светот исчезнува по еден јазик, а лингвистите прогнозираат дека од околу 6000 јазици до крајот на 21 век ќе изумрат повеќе од половина, дури и до 90%. Според лингвистите, најзагрозени се јазиците што припаѓаат на мали заедници кои не се цивилизирани со население со западни стандарди и кои немаат институции.